Почитувани граѓани, со ДПМН нема членство во Европската Унија ниту за 100 години. Може да бидат и 100 години, а може и никогаш да не биде. Ова признание на Мицкоски пред целата јавност во интервју за 360 степени е само уште една потврда за се што говориме. ДПМН е, почитувани, одработува за туѓи центри и слугува на странски интереси кои не и мислат добро на земјава. Пропуштивме историска шанса во 2008 година за членството во НАТО и изгубивме 12 години поради ДПМН. Не смееме и нема да дозволиме сега од истата деструктивна партија ДПМН да загубиме нови 12 години за членство во Европската Унија. Граѓаните немаат нови години за губење. Кочењето на европскиот пат е на директна штета на граѓаните, на повисок стандард, повисоки плати, повисоки пензии, подобра иднина за младите. Блокадите на ДПМН и Левица на европскиот пат се закана за иднината на државата и мора да бидат поразени. Два политички блока имаме во земјава, два концепти. Проевропскиот предводен од СДСМ и антиевропскиот предводен од ДПМН и Левица. Изборите, почитувани, ќе бидат референдум за европска иднина на земјата. Глас за проевропската коалиција предводена од СДСМ на председателските и на парламентарните избори е глас за членство во Европската Унија. По високи плати и пензии, напредок и сигурна иднина. Ви благодарам.